Маскотата на мечето Лино, заштитниот знак на детската храна на компанијата Подравка, денеска гостуваше во детската градинка Павлина Велјанова, клон 2. Во соработка со раководниот кадар од градинката и родителите се реализираше проектот од хуманитарен карактер кој содржи и едукативни елементи под мотото „Биди и ти Лино пријател“. Проектот претставува едукативно-хуманитарна акција за собирање детска облека, книги и играчки, во која родителите на децата од клон 2 ја покажаа својата хуманост во навистина изненадувачки обем. Во хуманитарната акција учество зеде и наставно-воспитниот кадар на градинката Павлина Велјанова. Ова не е прва посета на мечето Лино во кочанската градинка. Тоа гостува овде веќе неколку години наназад. Акцијата ја организира Подравка, значи се организира секоја година, со цел да се соберат средства од хуманитарен карактер, значи играчки, облека, обувки, она што им е износено на дечињата, а што сепак може да се користи и да се донира на оние кои што најмногу им е потребно. Значи, фамилии од загрозено семејство, во Црвениот крст, социјални случаеви и така натаму, значи на оние кои што најмногу им е потребно. Организаторите ги превземаат донациите и потоа ги предаваат на деца кои потекнуваат од социјално загрозени семејства. Во знак на благодарност за гостопримството и топлото добредојде, секое дете доби вкусен оброк од детската храна Лино.